Почитувани студенти, почитувани присутни, добродојдовте на денешната дебата во рамките на предмета социологија на право. Денес ќе имате можност да слушате 6 студенти кои што ќе говорат на темата во Република Македонија постои дискриминација на етничка основа, каде што афирмативниот тим ќе говори за тоа дали во Република Македонија, односно дека во Република Македонија постои дискриминација на етничка основа, додека негативниот тим ќе го спорува тоа тврдење и ќе следи дека во Република Македонија постои дискриминација на етничка основа. Во афирмативниот тим имаме тројца говорници, од кои Армен Кадријовски, Танкица Бекировска и Анджела Драйков, додека негативниот тим се состои од Тамара Димитрова, Марија Коцева и Благој Миров. Во денешната дебата ќе говорат 6 говорници, накратко ќе ви ги објаснам правилата, додека зборува говорникот од едниот тим, спротивниот тим има право да постави 3 прашања, односно 3 реплики за време од еден говор. За крај, вие како публика ќе имате можност да се вклучите во самата дебата, затоа што ќе имате можност да поставите прашање или да дадете вашиот коментар во однос на денешната теза. На самиот почеток ние би сакала да одложам многу, затоа ќе го поканам првиот говорник од афирмативниот тим да отвори оваа дебата. Добро, да, почитувани присутни. Јас сум првиот говорник од афирмативниот тим и ние преку бројни примери ќе докажеме дека дискриминацијата во Македонија на етничка основа е доста застапена. Почитување на принципот за еднаквост и недискриминација представува основа за остварување и уживање на човековите права не само во Република Македонија, туку на глобално ниво. Дискриминацијата не представува нееднаков третман во остварување на правата поради одредени лични особини или карактеристики на човек. Оттука почитувањето на концептот на недискриминација во општеството, но и механизмите за заштита што државата ги предвидува во случај на ниво на нивно непочитување и нивната ефикасност представува индикатор за тоа колку човековите права во една држава навистина се почитуваат и остваруваат. Нашиот тим смета дека дискриминацијата врз етничка основа во Македонија е многу застапена. Еден од најдобрите случаи што може да се сретне на дискриминација е во судството, каде што во Основниот суд во Куманово на лицето Бирсен Сейфула му биле досетени 13 години затвор за учество во грабеж на мигранти од Афганистан, на кој му биле украдени 100 евра. И каде е тука еднаквоста пред судот? На некој ќе му бидат украдени, некој ќе украде 100 евра и ќе биде казнен со 13 години затвор, а некој ќе испразни банка и ќе однесе 2 милиони и 115 тилјади евра. А на него знаеме дека ќе му бидат досудени максимални 5 години затвор. Исто така од извештајте на Народниот правобранител можеме да забележиме дека препораката за вработување роми полицајци не е во целост остварена. Поради тоа што во Министерството за внатрешни работи се вработени 11.079 полицајци, од кои само 75 се роми, а на раководна позиција имаме само еден ром. Незанемарувачка е состојбата на албанското население во Македонија. Овој дел од граѓаните во Република Македонија имаат... Овој дел од граѓаните во Македонија имаат потешкоти со вработување, би ги извоил Елен и Хет, каде што во 2010 година биле вработени 14 работници, а ниеден од нив не бил вработен. Колега, би сакала да ве прашам дали имате податок, може би колку роми се пријавени на обуката за полицајци и ако е пријавен нормално еден, нормално дека тој ќе биде избран. Пред да одговориш на ова прашање, ќе имам уште едно прашање, докато ќе говори заедно и на три. На основа на тоа што го кажа за криминалот, дали сметаш дека тоа е на етничка основа или секој што стори казна без разлика дали е македонец, албанец, турчин или влав, ја издржува својата казна? На првото прашање немам точен податок колку роми се пријавиле во конкурсот за полиција, но сметам дека условите кои се на преподниците на МВР се многу има многу бенефици, добра плата, привилегиран стаж и слично. И зошто тука да не се пријават роми кои нивната ситуација во Македонија не е баш толку добра.
за второто прашање за криминалот. Оваа пресуда која ја прочитав е дефинитивно врз припадност на етничката заедница Роми, зашто за 100 евра никој не би пресудил казна затвора 13 години. Попри споменатите примери, непочитување на началото на правична застапеност можеме да забележиме и во културните институции во Скопје, каде што најголемиот број од нив немаат работа на албанец, а во институциите каде што имат, тие се соочуваат со проблеми за да стигнат до раководни позиции. Националната библиотека Свети Климент Охридски, под надлежност на Министерството за култура, каде што од 108 преработени само еден албанец, во Музејот Македонија од 99 ниеден не е албанец, иста е ситуацијата и во Музејот на Мајка Тереза, каде што требаме вработен албанец. Процесот на вработени во на вработени албанци во управата за јавни приходи не достигнува ни 10% од вкупниот број на вработени. Тоа значи дека се далеку од застапеноста гарантиран со устав. Од овие 10% вработени, сите тие ги покриваат најниските работни места, а буџетот што е планиран за исплата на плати на работниците во Бујапа, за албанците е помалку од 5%. Ги имаме тука и јавните предпријатија кои се сумешани и со чист државен капитал, фондовите со 83% македонци, 13% албанци и 4% други етнички заедници. Потоа имаме агенциите и управите со 80% македонци, 15% албанци и 5% од другите етнички заедници. Од друга страна имаме културата со 82% македонци, 12% албанци и 6% од другите етнички заедници. Додека музеите и детските градинки се со 90% македонци, 2% албанци и 8 од другите етнички заедници. Албанците претрпели дискриминации во РЕК Битола, каде што за објавениот конкурс 11 албанци за 22 работни места, а не добили ни едно и сите вработени под пород биле македонци. Состојбата на турците во Македонија не е подобра, како пример за дискриминација на див ќе го споменам прекршувањето на Законот за средно образование, во кој е наведено дека за сите ученици кои се подалеку од 2,5 км од училиштето треба да се обезбеди превоз до образовната институција, а истото не е било спроведено за 15 турци од општина Карменци. Колега, сакам да те прашам дали албанците не се вработени поради нивната етничка припадност или не се вработени поради нивното несоодветно образование? Во случај со РЕК Битола, јас сметам дека албанците не се примени исклучиво поради нивната етничка припадност, бидејќи не би се пријавиле ако не ги исполнуваат бараните критериуми за работното место. Тоа е исто како јас да се конкурирам да работам на некој личен шофер, а немам возачка дозвола. И последните зборови, нема да не променат норми и санкции, промената започува од сите нас поединечно. Благодарам. Благодарим, Арвен, за твојот говор. Имавме можност од приват афирмативен говорник да слушаме голем број на примери каде што во Република Македонија постои дискриминација без етничка основа. Сега ќе видиме што има да ни каже негативниот тим во врска со овој пример. Прво ќе ја слушаме Тамара Димитрова повеќе. Добар ден, почитувани присутни. Јас сум првиот говорник од негативниот тим и денес ние со моите колеги ќе ја браниме тезата дека во Република Македонија не постои дискриминација на етничка основа.
Јас на почетокот би сакала да ви дадам еден краток вовед за тоа што представува дискриминацијата и на каков начин Република Македонија се заштитува од дискриминацијата на етничка основа, за потоа моите колеги да го продолжат говорот за тоа како во Република Македонија се штити дискриминацијата. Најпрво би сакала да почнам со тоа дека еднаквоста, равноправноста и забраната од дискриминација може да се гледаат како еднаква заштита пред законот. Исто така би сакала да кажам дека дискриминацијата произлегува од нашите предрасуди и стереотипи. Таа е нееднакво постапување, односно правење на негативни или позитивни разлики помеѓу поединците или група на луѓе меѓу кои спаѓаат и етничките заедници. Но кога зборуваме за дискриминација, мораме да споменеме дека постои исклучок од дискриминација, односно тоа е таа се наметнува како легитимна потреба за надминување од разликите кои постојат во општеството. Како исклучоци од дискриминацијата можеме да ги спомнеме афирмативните мерки кои се преземаат од страна на државата и јавните органи, исто така може да бидат преземани и од физички и правни лица, а се преземаат со цел за еднаква за фактичка еднаквост помеѓу граѓаните и етничките групи во републиката. Исто така нееднаквото постапување може би спаѓа во дискриминацијата, но поради конкретни интереси се прават исклучоци, како што на пример кога имаме странски државјани во републиката, тие немаат право на глас на територијата на која што се наоѓаат. И заштитните механизми кои се системски, институционални и организацијски механизми, преку кои имаме поголема заштита на одредена група на граѓани во државата. Правото на еднаквост и недискриминација за прв пат е установено со универзалната декларација на правата на човекот на Организацијата на Обединетите нации од 1948 година. Додека Република Македонија на национален систем за заштита од дискриминација ги опфаќа Уставот на Република Македонија, судовите, јавните обвинителства, националните политики и активностите кои ги преземаат граѓаните во општеството. Како членка на Организацијата на Обединетите нации и Советот на Европа, таа има ратификувано меѓународни документи и ги користи во домашниот правен систем. Кога зборуваме општо за дискриминацијата, најчесто зборуваме за директна и индиректна дискриминација, но овде би сакала да спомнам дека во Законот за заштита и спречување од дискриминацијата исто така се заштитуваат и вознемирувањето, сексуалното вознемирување, виктимизацијата, повеќекратното вознемирување. За таа цел во Република Македонија имаме Комисија за заштита од дискриминација која што дојде во пресрет на граѓаните кога тие се дискриминирани и народниот правобранител. Со тоа договор, да прекинам, бидејќи афирмативниот договор право на реплика, може веднаш да ги поставите двете прашања. Колешки, дали сметате дека во пракса се спроведуваат донесените и подзаконските акти? И ако може да се даде типичен пример. Моето прашање, колешке, до вас ќе биде дали сметате дека представува дискриминација тоа што Комисијата за заштита од дискриминација од 11 случаеви има решено само 4 случаеви. И зошто мислите така? Благодарам за прашањето. Најпрво мислам дека Комисијата за заштита и спречување на дискриминацијата во својот извештај за работа ги има објавено сите случаеви кои ги има решено и има дадено образложение зошто тие случаеви се одбиени, бидејќи во повеќето од случаевите кои што се одбиени имаме недостаток на докази, при што комисијата не би можела да ги реши случаевите позитивно, односно да каже дека овде се работи за некаков вид на дискриминација и сметам дека Законот за спречување и заштита од дискриминација служи за тоа да
Секој граѓанин може да поднесе представка и таа да може позитивно да се реши. Мислам дека барем повеќе од случаевите позитивно се решаваат. И за крај, во мојот говор би сакала да споменам дека етничките групи не се дискриминирани и дека Република Македонија презема мерки за недискриминација најпрво на етничките групи без разлика дали се зборува за ромите, албанците, турците или друго. Например, во 2005 година владата на Република Македонија има донесено национална стратегија за ромите и исто така декада за вклучување на ромите од 2005 до 2015 година, каде што тие се вклучуваат за процесот на образование, вработување, домување и здравство. Благодарам Тамара за твојот говор. Од негативните имавме можност да слушнеме дека во Република Македонија државата, јавните органи и приватните лица, како и физички правните лица, како и физичките лица се поинамно работат на срамување на дискриминацијата. Во таа насока постои и Комисија за заштита од дискриминација, која што се поинамно работи на вакви случаеви и секоја година подготвува извештај, каде што секоја од нас граѓаните има можност да слушне, односно да прочита што кои се случаеви биле решавани, како и тоа дека секој граѓанин кој што се соочува со некој со секој еден вид на дискриминација, има можност да ја пријави таквата дискриминација и истиот тој случај да биде решен од страна на таквата комисија. Сега ќе ослушаме вториот говорник од афирмативниот тим. Добар ден, почитувани присутни и од моја страна. Јас сум вториот говорник од афирмативниот тим и денес ќе бранам тезата во Република Македонија постои дискриминација на етничка основа. Јас најмногу денес ќе го начнам прашањето за дискриминацијата на ромите на македонските граници и проблемите со кои се соочија во изминатиот период. Најпрво ќе почнам со 2009 и 2010, кога Европската комисија заедно со земјите од Западниот Балкан со исклучок на Косово, Македонија, Србија, Црна Гора, Албанија и Босна и Херцеговина беа ставени на така наречената бела листа за безвизно патување во државите во Европската Унија. Со тоа, по воведувањето на безвизното патување, секако дека порасна и бројот на баратели на азил од Република Македонија во земјите членки од Европската Унија со подолги процедури на азил, како такви можам да ги споменам Германија, Белгија и Шведска. Очекувано од властите во Македонија и од како и од другите држави од Балканот се спроведува и некои ригорозни мерки со тоа што се зајакнаа граничните проверки и спречување на собствените граѓани да ги преминат државните граници врз база на сомнение дека тие се потенцијални баратели на азил. Според Министерството за внатрешни работи на Република Македонија во 2012-2013 година 15.590 граѓани биле вратени од границите, а од нив 80% биле роми, потврдува State Department за човекови права. Поранешниот комесар за човекови права при Советот на Европа во 2012 година изјави дека манцинствата, а особено ромите, односно ромската заедница се тие кон кои се цели на основа на профилирање. А дали профилирањето за лажни ромски азиланти не представува дискриминација? Дали знаете каков профил беше составен за тоа како изгледа лажен ром азилант? Јас ќе ви кажам, ја опишуваат како балкани, црни, со виткава, односно кадрава коса, со нечиста облека. Овде ќе дадам еден пример каде што ромска актерка, познатата Емра Кортишова, е вратена од граница под изговор дека немала доволно средства за да ја помине границата и да замине во Германија, под изговор, односно под мислење на граничната полиција дека таа ќе биде потенцијален барател на азил. Овде имаме дискриминација, се разбира,
зашто таа е ромска актерка. Слободата на движење беше дополнително отежното со измените на законот за патни исправи на државјаните во Република Македонија од 2011-та, со кои на државјаните кои се протерани или вратени од друга земја им се одземаат патните исправи за период од една година. Преку ова можеме да согледаме кршење на Уставот, односно на член 27 став 3, каде се наведува дека правото на слободно движење може да се ограничи во случај кога е потребно заради безбедноста на државата, на републиката, водење на кривична постапка или заштита од здраве. Уставниот суд на Република Македонија, постапувајќи по иницијатива на неколку невладени ромски организации, на 25 јуни 2014 година ги укина спорните ставови. Ситуацијата на национално ниво дојде до пресврт со изјавата на министерот за внатрешни работи во октомври 2016 година, кој ја призна оваа практика, притоа нарекувајќи ја дискриминацијата на ромите на граничните премини како недозволиви. Изјавата на министерот се случи во период, ова морам да го напоменам, кога влијанието на Европската унија, односно Европската комисија, беше значително намалено. За жал, морам да изјавам дека и покрај оваа изјава на министерот не дојде до целосно решавање на проблемот со дискриминацијата на ромите, кој се соочува во текот на изминатите 5 години. За крај... Пред да го завршиш твојот говор, само ние од едниот тим повар право на реплика. Почитувана колешке, овде може, во однос на вашето излагање, може да согледаме притисок на европската бирократија. Велато две зла избери го помалото. Македонија е во средина и неофицијално би можела да дојде до укинување на визната либерализација во Република Македонија. Што сметате за ово? Така, колешке, се согласувам со вас, морам да изјавам дека се согласувам, но сепак Европската унија беше таа која што ги донесе, ја донесе Конвенцијата за човекови права, каде што во прилог 4, став 2, пишува јасно и гласно дека нема нарушување на правото на слободно движење. Со оваа теза, ќе потврдам и мојата теза денес што ја зборувам, дека во Република Македонија постои дискриминација на етничка основа. И за крај, ќе завршам со еден цитат на поборникот, најголемиот поборник за дискриминација, Мартин Лутер Кинг, кој гласи: «Мора да живееме заедно како браќа и сестри, или ќе исчезнеме заедно како глупаци». Ви благодарам. Од вториот афирмативен говорник имавме можна да слушнеме нешто повеќе за дискриминацијата на ромите и голем број на примери за ограничување на нивното движење, како и примери кои што се однесуваат на кршење на законите, уставот, како и ситуација пребилници кои што се однесени во врска со дискриминација. Останува да видиме што има за тоа да ни каже вториот говорник од негативниот тим. Добар ден, почитувани колеги, колешки, почитувани присутни. Јас како и мојата колешка Тамара, денеска ќе ви зборувам дека во Република Македонија не постои дискриминација врз основа на етничка припадност. Само ќе надополнам што тоа значи дискриминацијата. Тоа значи ставање во неповолен третман на едно лице во однос на друго лице во слична ситуација. Дали припадниците на немнозинските заедници во Република Македонија немаат исти слободи и права, немаат исти можности, иста одскочна даска како и мнозинството? Секако одговорот е не и не случајно прво ќе го напоменам правото на забрана на дискриминација. Тоа предвидува еднаквост во сферата на човековите слободи и права, независно од личните и колективните идентитети. Тие имаат право потполно,
целосно право да бираат и да бидат бирани, со тоа нивните интереси ќе бидат остварени. Инаку, треба да напоменам дека тие се граѓани, а како такви се предвидени во преамбулата на Уставот од 91 година. Согласно со своите стручни, физички способности, ромите, власите, македонците, албанците, бошњаците имаат еднаква можност за пристап до работните места, а со тоа обезбедување на лична екзистенција. Кон овие права ќе се приклучат и правото на припадниците на заедниците на соодветна и правична застапеност во органите на државната власт и другите јавни институции, статус на службен јазик на јазикот на заедницата која број 20%, потоа двојно мнозинство при одлучување на пленарна седница на собранието. Спомна за официјалниот јазик со 20% застапеност на граѓаните. Но што се случува во Куманово, Долнени и Гостивар? Куманово, освен македонскиот, како официјални јазици ги има албанскиот, потоа ромскиот и српскиот јазик. Во Долнени тоа се албанскиот, турскиот и бошњачкиот јазик, а во Гостивар тоа се албанскиот и турскиот јазик, иако овде граѓаните, припадници на немнозинските заедници, не се застапени со 20%. Во однос на културните и социјалните права, прво ќе напоменам за правото на образование, кое што е достапно на сите и секако бесплатно. Малцинствата имаат право на организирање на своји културни манифестации заради промовирање, прокламирање на својот јазик, својата традиција, својата култура. 23 мај, познат како Национален ден на власите. Овој ден е прогласен за државен празник на Република Македонија за власите како припадници на етничката заедница, влашката етничка заедница. Што се случува во 2001? Се создава една мултијазична, мултиетничка високообразовна институција, а тоа е Универзитетот на Југоисточна Европа. Зошто го споменувам? Овде во овој универзитет има флексибилна политика на учење на јазиците, има курсеви на македонски, албански и англиски јазик. Од академската 2012-2013 година е воведен ромскиот јазик како изборен предмет на филолошкиот факултет во Скопје и може да го изучуваат сите, а не само ромите, како припадници на немнозинската заедница. Меѓутоа, дали формалната еднаквост е доволна да се гарантира ефективната еднаквост на сите членови во општеството? Тоа не може, тоа не е возможно. Затоа државата има усвоено таргетирани политики за одржување на соживотот во републиката меѓу припадниците на различните етнички групи. Во овој контекст има проект на УСАИ, поддржан од Министерството за образование. Целта е меѓуетничка интеграција не само во образованието, туку и во целото општество, се со цел да не дојде до мајоризација или маргинализација и некој да се чувствува инфериорен само затоа што не припаѓа на мнозинството. На овој план македонските училишта соработуваат заедно со училиштата на малцинствата, стануваат партнери и вршат соработка, партнерството е задолжително. Ако постоеше дискриминација луѓе во Република Македонија, дали добро познатата Фатиме Фетајки беше нашата специјална јавна обвинителка? Сведоци сме дека голем број на министри, адвокати, доктори не се македонци. Во однос на приватниот сектор, отидете во Тетово, во Гостивар, Куманово, Скопје, вработените се припадници, голем дел од вработените се припадници на немнозинските заедници. Потоа, Македонија е во пофалба во однос на овозможување и негување на правата на припадниците на етничките групи. Во Грција, дали македонците се признаени воопшто како народ? Дали можат да кажат кои се и што се? Во Бугарија, во Албанија, основните права се на многу незавидно ниво, дури речи си ги нема. А за Македонија, Македонија е демократска држава, овде секој почнува од нула, сите ние сме табула раса и што ќе постигнеме во животот зависи од нас самите, а не од нашата етничка припадност. Ви благодарам. Да.
за однесуваа. Колешка, вие напоменавте дека со исклучок, дека тетоко е исклучок каде што може да се учат многу јазици, односно имаме 4 јазици на употреба, така? Е сега мене Кумано. Мене ми е прашањето, што ќе се случи со другите етнички заедници, кои што не се 20%, кои што немаат 20% застапеност? Овде ги имаме албанците, најмногу со 25% на застапеност, но ги имаме ромите со 3,9%, турците со 2,7%, србите со 0,2% и останатите етнички заедници. Што ќе се случи со нив? Живееш прашањето? Реков во Куманово како официјални јазици се застапени македонскиот, албанскиот, српскиот и ромскиот јазик и тие можат да го зборуваат својот јазик. Во однос на останатите заедници, тие можат во јавната комуникација, во уставот е предвидено не само во образовниот процес, туку и во јавната комуникација тие да го изучуваат својот јазик. Тоа е возможно во Република Македонија и е на големо и е на високо ниво. Да се уште едно прашање од страна на формативниот тест. Зошто сметате дека уставот и законите се доволна заштита од дискриминацијата, кога ние со досегашните случаи покажаме дека тоа е само текст на парче хартија? Не се согласувам со вас, колега. Зошто? Прво ќе извојам, не можам, би зборувала до вечера, ќе зборувам дека тоа е отварено во практика. Ќе земам во однос на работата, реков дека имаат еднакви можности, еднаков пристап до работните места, па ќе наведам некои примери. Министер за внатрешни работи, министер за правда, министер за образование и наука, министер за економија, Фатиме Фетај, специјална јавна обвинителка, Амди Бајра, пратеник во собранието, припадник на ромската заедница, Сафет Алиу, судија на Врховен суд, доктор Вјолца Алии, еден од 100 најдобри лекари во Република Македонија, доктор Шрјан Багашева, рентгенолог во Штипската болница, припадник на турска националност, Тамар Јамаковски, професор во Штипската гимназија и еден од најомилените професори во Штипската гимназија и многу други. Благодарам, Марија, за твојот одговор. Досега до оваа фаза на дебатата имам помошна да слушаме спротивставени мислења и навистина голем број славови кои што говорат за едната и за другата страна. Сега ни останува да ги слушаме завршните говори од секој тим и да ги слушаме главните сумирања на она што се зборуваше во текот на целата дебата. Може да започнеме со прва афирмативниот тим. Добар ден, почитувани присутни. Јас како и мојот тим ќе представам афирмативната страна на оваа дебата, односно ставот дека сепак во Република Македонија постои дискриминација по етничка основа. Дискриминацијата заедно со сегрегацијата е еден од основните проблеми со кои што се соочува целото население во Република Македонија. Дискриминацијата се уште представува најголема пречка во животот на младите роми. Тоа покажуваат големиот број извештаи од страна на Комисијата за заштита од дискриминација и Комисијата за заштита на човековите права. Само да наведам како пример, тоа Комисијата за заштита од дискриминација доставени се 25 представки, од кои дури 4 представки се однесуваат на младите роми во образовниот процес. Во една од представките имаме дискриминаторска содржина кон ромите, каде што тие вучени по трето одделение се наречени со називот цигани. Истражувачкиот извештај сегрегација на ромите во Република Македонија од 2010 до 2014 година, објавен од страна на мисијата на ОПСИ и Комисијата за заштита од дискриминација, покажува дека сепак во Република Македонија сегрегацијата е на големо ниво. Таа е најмногу застапена во Штип, Киселавода, Куманово, Делчево, Кочани, Виница, Прилеп, Витола, меѓутоа и останатите општини не се подценувачки. Така во училиштето Братство и Единство во Дебар имаме целосна сегрегација на албанците, каде што тие се сместени во последни паралелки.
Меѓутоа, овде не е единствено така. Ромите, например, тие се сместени во посебни паралелки во рамките на редовните училишта, но исто така, тие се сместени да учат и во училишта за деца со интелектуална попреченост. Хелсинскиот комитет има исклучителна загриженост за ова прашање. Така, например, Хелсинскиот комитет се още се нема изяснато за прашањето на основното училище Георги Сугарев, каде што ромите во Битола беа преместени от ово училище, со образложение дека за них нема место во училище, каде што тие редовно аплицират. Западна Македонија исто така е подрачје каде што имаме голема сегрегација, но исто така и дискриминација. Западна Македонија, односно граѓаните во Западна Македонија се дискриминираат на тој начин што не можат тие да ги посетуваат исто кафичи со македонците, меѓутоа тие се дискриминирани во образовниот процес, односно во работниот процес. Така, например, во музеот на албанската азбука во Битола, каде што 99% имаме вработени албанци, македонците немаат воопшто шанса за вработување. Дали според вас не представува дискриминација воопшто, тоа се което представува. Моето излагање, воено излагањето на мојот тим, ќе го завршам со познатиот цитат на Нелсон Мандела, каде што тој вели: «Ја мразам дискриминацијата најинтензивно и сите незини манифестации. Сум се борил со се во текот на мојот живот. Се борам со неа сега и ќе се борам до крајот на моите денови». Благодарам. Благодарим, Манджел, за твой отговор. Имам помощност да ги слушаме за вишните клубори от страна на афирмативния тим, па затова веднъж предлога да дадим се сумиране от страна на негативната страна и да ги слушаме негативните славови. Благодарим. Добре, почитувани и от мене. Во мојот говор ќе направам едно завршно сумирање на се оно што го кажаа моите колеги од мојот тим, односно ќе ставам посебен акцент на институциите и на правните акти кои што штитат граѓаните од дискриминација на етничка основа. Во Република Македонија, кој што веќе знаеме, мојот тим тврдиме дека не постои дискриминација на етничка основа, а доколку се појави, во најбрз можен рок се санкционира и се осудува во широката јавност. Во нашата држава, без разлика кој на која националност припаѓа, без разлика дали се македонци, албанци, турци, роми, власи, сите останите кои што живеат во нашата држава, се еднакви пред законот, а нивниот напредок во животот зависи исклучително од нивните лични способности. Афирмативниот тим во повеќе наврати спомена дека постои дискриминација на етничка основа при вработување, но јас лично не се согласувам со ова и ќе наведам еден пример поврзан со вработување во општина Тетово. Општина Тетово распишува конкурс за вработување на лице во одреден сектор во општинска администрација. Се пријавува 20 вработени македонец и албанец. Македонецот има несоодветно образование и тоа образование кое што го заврши има низок просек и нема признаено меѓународни сертификати. Додека албанецот има соодветно образование, има висок просек и има меѓународно признаени сертификати. Сега нормално е кога ќе се вработи албанецот, но многумина од вас ќе речете поради тоа што воопшто на Тетово градоначалник е од албанска националност, ќе рече дека е извршена дискриминација врз македонецот. Не, не е извршена дискриминација врз македонецот, туку тој не е вработен поради неговото несоодветно образование, неговите несоодветни квалитети за тоа работно место. Понатаму во Македонија постои национален систем кој што ги штити правата на сите етнички земјици, односно постои национална правна рамка и национална институционална рамка за заштита на правата на сите граѓани. Во националната правна рамка негува Уставот на Република Македонија, во кој што строго утврден дека сите се еднакви без разлика на која етничка земјица припаѓаат. Потоа, понатаму во Законот за спречување и заштита од дискриминација, во овој закон се однесува на сите физички лица, но се однесува и на сите правни лица. Според овој закон е предвидена судска заштита за секој лице кој што смета дека поради дискриминација му е повредено некоја човеково право или овластено да понесе тужба пред надлежен суд. Исто така, според овој закон има предвидено и низа на глоби кои што се однесуваат и на физички лица, но и на правни лица, кои што се движат од 400 до 1000 евра.
Понатаму моите колеги од спротивниот тим спомена дека постои дискриминација и кај албанците поради нивната етничка припадност, но ако ги погледнеме уставните амандмани од 2001 година, кога што се регулирани правата на оваа категорија на граѓани, ќе видиме дека, например, предвидено да има правишна застапеност на припадниците на сите етнички заедници во јавните институции. Понатаму, припадниците на заедниците имаат право на настава на свој јазик во основното и во средното образование. Понатаму, заштита е унапредување на историско и културно богатство на сите заедници на Македонија и ред други права. Понатаму, со Законот за употреба на јазици, донесен 2008 година, во општините кои што 20% од населението зборува јазик различен од македонскиот, исто така и тоа е службен јазик, и постојат ред други права кои што се предвидени според овој закон. Додека пак во институционалната рамка за заштита спаѓаат сите институции кои што ги штитат граѓаните од дискриминација, како што се судови, јавно обвинителство, собраниски тела, народниот правобранител и најважната комисија за заштита од дискриминација. Комисијата за заштита од дискриминација е тело чија цел е борба против дискриминацијата, има надлежност и во јавниот и во приватниот сектор. И секој лице кој што смета дека е жртва на дискриминација може да пријави во оваа комисија и да понесе претставка во оваа комисија. Исто така, имате можност да понесете претставка во оваа комисија преку интернет и да ја натаму. Постои нареден правобранител на Република Македонија кој што ги штити човековите права, но има надлежност само во јавниот сектор. И за крај, сите овие факти и аргументи изнесени од мојот тим, говорат дека во Македонија граѓаните ги имаат сите правни инструменти да се заштитат од дискриминација на етничка основа. Исто така, сакам да се заблагодарам на професор Страшко Стојановски, што ни овозможи да видиме дел од оваа дебата. Благодарам. Завршим оваа дебата и пред да им се благодарам на учесниците во оваа дебата, да поканувам вас како публика да се вклучите со вашиот коментар и одредено прашање кој ни како говорниците. Доколку никој од вас нема прашања, и останува да ви се заблагодарам тоа што денес бевте со нас и слушнавте нашата дебата, како и да ви се заблагодарам на говорниците за прекрасната дебата. Се ги жалам на никога.